Министерството за внатрешни работи ги информира граѓаните дека во периодот од 15 ноември до 15 март задолжително треба да поседуваат пропишана зимска опрема. Согласно одредбите утврдени во Правилникот за задолжителна опрема на возилото, велосипедот и запрежното возило за безбедно учество во сообраќајот на патиштата, како и на трактори за безбедно извршување на земјоделски, односно шумски работи. Санкционирањето во претстојната зимска сезона ќе биде согласно постојаниот правилник за зимска опрема во автомобилите, со кој се пропишува казна од 15 евра. Со новиот закон за безбедност во патниот сообраќај, чија подготовка е во тек, според најавите, се предвидени казни од 45 евра за неносење зимска опрема. При контролите од сабота, полицијата ќе проверува дали возилото поседува зимска опрема, односно дали шарите на гумите се со најмалку 4 милиметри длабочина. Од Министерството за внатрешни работи апелираат до граѓаните да се придржуваат кон законската обврска за поседување зимска опрема, бидејќи така овозможуваат непречено и безбедно одвивање на сообраќајот на патиштата во зимски услови.